Што точно се случувало на 6 февруари, како бил изведан хакерскиот напад кој 14 дена го блокираше работењето на една од клучните државни институции, Фондот за здравствено осигурување, до какви информации имале пристап хакерите останува непознато и по долго очекуваната пресконференција на еден од директорите, Магдалена Филиповска-Грашковска, која се повика на истрагата на обвинителството и поради тоа не сподели многу детали. Вториот директор Фатон Ахмети одлучи во екот на најголемата криза од постоењето на ФЗО да не го прекине својот одмор во Америка и да не се појави пред домашната јавност. Системите се повторно во функција, податоците на граѓаните се безбедни, рече директорката Грашковска, но не појасни дали ангажираните IT експерти го пробиле кодот на хакерите или пак е платен бараниот откуп. За тоа кој е виновен, дали имало пропуст и дали ќе има евентуална одговорност, ќе покажела истрагата. Кој го извршил нападот, информации нема, а Грашковска е децидна. Миграција на податоци не се вршела и заштитата, односно фаерволот, не бил исклучен. Отворена е истрага, тоа е предметна истрага. Има прелиминарна анализа направено, меѓутоа и таа е вклучена во истрагата. Иако на пресконференцијата немаше IT експерт од фондот, Грашковска е децидна, непречен пристап до информациите на граѓаните имале и имаат во моментов, тие не се манипулирани, а нападнати биле апликациите. Не сум IT лице, не знам ни дали ќе ги искористам соодветните зборови да не бидам погрешно интерпретиран. Нападот беше насочен само на системите во кои спаѓаат виртуелни системи, но не и на податоците. Податоците од граѓаните се чуваат во маскирана форма и не се читливи со голо око без поврзување на апликативниот сервер, кој во нашиот случај не беа афектирани во сегашниот напад. Се работи за виртуелни сервери на фондот, кои се лоцирани во рамки на интерниот дата центар. Откако ќе се стабилизира системот на ФЗО, ќе почне преносот на податоци на клауд, што е далеку побезбедна опција, и ќе се направи уште еден бекап на сите податоци за да се минимизира опасноста при нов евентуален напад. Наскоро, откако ќе се стабилизира овој систем, ние треба да извршиме миграција на клауд систем, кој што ќе обезбеди примарна и секундарна локација, Disaster Recovery Location. Дополнително во теке итна постапка и на офлайн бекап, тоа е тој систем со ленти. По 14 дена хаос во пружањето на здравствени услуги на граѓаните и осигурениците, состојбата полека се нормализира. Платите на вработените во здравство се исплатени, како и на доместоците за граѓаните и обврските кон болниците и добавувачите.